учение на пензионерите от цела Македония би рекол, на Оровичкото манастирче веќе постана традиција. Само неколку збора тоа случајно, спонтано, отпочна пред десетина години, кога Сдружението на пензионерите од Струмница и Радовиќ се договорија да имат едно заедничко дружење. И потоа, постепено тоа се ширеше, кога се зголеми интересот, а се повеќе и по-посакувана дестинација за пензионерите е тоа, докажуваат и последните три години. Значи, реков, пред 5-6 години пензионерите инвестираа своји средства да плочата подорават и направат да може да се игра таму и да се дружат повеќе пензионери. Последните три години, управо со оваа манифестација што ја правиме, ние редовно 2011, 2012, 2013 се надевам и оваа година сме прогласувани редовно за рекордери во Републиката. Не само по големината, него и по начинот на организирањето, а и со тука да спомнам и на другите два пункта сме толку добри, и кога е во прашање хуманитарната активност, а и како спортисти, оваа година сме на прво место од регионот, и затоа, така да кажам, на ниво на Република, не меѓу најпрвите, веќе сме истакнати како најдобра обшинска организација. Е, сега да кажам неколку збора за ова што не чека на 20. Веќе испратихме покани на 50 обштински сдруженија, скоро сите да кажам, и има само неколку што не са биле тука, и оваа година најавија дека и они ќе дојдат, па прашуват дали има ладни сенки, ладна вода, некој не ја видел црквата, еве тие са мотивите, природата ни дарувала, а еве градоначалникот и минатата година и оваа година ангажира се околу уредување на просторот во манастирскиот комплекс. Тоа значи кога се зголеми бројот до таа мера да нема каде да се паркираме, еве минатата година имаше 6.500 пензионери од 39 сдруженија, па имаше малку една незгодна гледка и од страна на гостите и од наша страна, кога бројката од многу автобуси, стотина автобуси, стотина комбини не можеше да се смести на паркингиот плац, иако неколку дена вријаа булдожерите, само не се постигна до таа мера. И тоа, кога си одевме, можеме да видиме дека од Оровичкото манастирче до реката, до мостот, лево и десно беше сето коли и комбини. Сега ќе настојуваме, ние ја формиравме за да успееме и да бидем уште поорганизирани. На 9 пред неколку дена, пред градоначалникот го свика координативното тело, на кое присуствува представник директорот на здравствениот дом, Ванчо Ристов, па командирот на полицијата, командирот на сообраќајната полиција, командирот на противпожарната служба, па и лицето кое треба да обезбеде исхрана за толку луѓе, а тоа е Боре Нашев. Значи, се е подготвено, на овој состанок се договорени, секој си го зеде својот дел од одговорноста, да може на време, нели, прво и сега са булдожерите таму, го прошируват партијниот плат, да може да обезбедеме секој комотно да се смести. Музика ќе биде Златни прсти, еве појачање се јави и естрадниот уметник Круме Спасовски. Мислам дека ќе бидеме доста и атрактивни за гостите. Потоа полицијата ќе го направи овој дел нивни од паркирањето. На теренот ќе имаме сите услови. Се надевам дека оваа година ќе бидеме пак толку или нешто повеќе према сознанието. Само едно појаснување околу доаѓањето на нашите пензионери на Оровичкото манастирче. Веќе се полнат автобусите, 60 динара повратна карта, тргнување на 20 во 8 саатот испред спортската сала, враќање ќе биде негде околу 7 вечер до 5, 17.30, 17 во тоа време. И уште две најави, оноа што ќе ни се случи да искористам оваа прилика. На 28 овој месец ни се најави една холандска група и тоа влезе во обшинската програма, во Центарот на култура, да овие пејачка група од 8 саатот на 28 ќе настапи на Центарот, а тука ќе се придружи и фолклорната група од село Иньево, пејачката група од Радовиш, гајдата на Лазе Петров и ќе направиме една богата културно-уметничка програма подарок за граѓаните од Радовиш. Сега денес добив покана од Кочани за 10
август, тамо на Свети Пантелемон се слави. Поканата е веќе пуштена, 300 динара за превоз и 60 динара за ручек. Секој може од денес да дојде да уплатја, за да можеме, еве и тамо понекога се појавуваме по 400, по 500 луѓе. Радовишени са едни од и кога се во гости најбројни, само ше два податока, во Демеркапија бевме над 500, во Дојран бевме над 650, па нека продолжи народ, решил да шета и нека шета.